Razvrav za ovaj termin na deceta vaše od 9. Zašto je super kasno tako nešto? Salite ne bi trebalo za to. Sportske ekipe posle neka se vežba, to nisi imat plata za dan. Ja nekli na sovjet, imam ve za sport tamo razprave. I tamo gi obviniv ljudi od koji što se bava sa sport, deka ne vodat griža za ovi raboti. I deka zima termini, najzgodni termini, posle 7 časa, znači 7-8, posle što školu to će završi, igrat nekoj grupi na ljudi, društva, partije, martije, nešto levo desno, što ne je korektno, ne je vored. Našite mali deca, site salite gi pravime, za njih se radujeme da igra, a oni se stisnati na 9 sat. Na 9 sat. Kako rezultat od toga, jedan i najed, i prema mene i nas i ne znam, Viktor Cvetkovski, znajete da kad smo tamo zajedno jedna grupacija nezavisni sovjetnici da gada tamo i trenerot na ekipata što je na decata je so nas po smisla na novi godini smo zajedno, bliski smo, naši smo si tuka i da gada tamo i oni sve kako na neko i na et, očigledno da ni se osvetat i na nas, no i na nego udrije baš po ono kaj što najne treba, po vašite deca u stvari, ne li, pomereli se za kazna ušte jedan sat poveći. I svega nije slušnjaka za to, dojdo me, ja ne znam, da li da vi se izvinime, da li da vi dademe podraška, da li da vidime što da pravime. Na prvo mesto, znači, eve, čisto ne sa kajki od dobri nameri, izrazi neka sme vi napravile belja. Je od toj aspekt, prvo jedno izvinuvanje. Ja da sam znajal neka дека со такви луѓе имаме работа, па подобро не би ни споменувал. Но факт е дека спомнав, али ја, моите намери беа нормално најдобри. Дека ваш децата треба да имат најдобри термини. За нив се правени салите, а овие што се професионалци или друштва или не знам што, они треба. После тоа, вели, ако има време, ако сакаат у 10 или 11 ке игра. Има спортска сала, посебно. Има си спортска сала, да. Шо ја заживе, да. Значи, со едно извинување е сега сите дојдовме да се покажеме пред вас дека сакавме да помогнеме, меѓутоа излезе нешто сосема обратно. Е што е тоа обратното? Од денеска па натаму ние ќе видиме, веројатно утре и званично како делегација некоја ние советници така натаму со Виктор, со Александра ќе ги видиме фактурите директор на училиште, не знам, таму имаме општина за спорт и така натаму. Ние ова работа нема да ставиме така. Затоа што еве се чувствуваме одговорни за ова работа која што се случи, но намерите нормално не беа најдобри. Е, само тоа сакам да ви кажам, па сега да видиме што да правиме. Нешто мора да правиме вака. Во 10 сат деца да играт кошарка, не бива. И салата е правена од наши заеднички пари, граѓански, комплетно е Куманово инвеститор овдека, добро во ретке, сите имаме прилив овдека, никој од свој джеп не е дал, кој сака нека, е ни пија, ни три некој друг. Не, никој. Така да, едноставно, вака не смее да се постапува со... Баш па со децата што гравитираат на овој... Локално население. На овој простор. Да. Највише се радувавте, а сега највише ќе бидете разочарани. Ете така. Мора да си збориме нешто, мора термини на децата да се обезбедите.